Почитувам подпредседател на Собранието на Република Северна Македонија господин Мисовски, почитуван председавач господин Адеми, почитувани пратеници на Собранието на Република Северна Македонија, почитувани членови на Генералната комисија за правда, внатрешни работи и безбедносна соработка на парламентарното собрание на процесот за соработка во Југоисточна Европа, почитувани представници на медиумите. Ми причинува особено задоволство можноста денеска на ова место, од оваа говорница, да се обратам на една ваква исклучително значајна тема од регионално, локално и глобално значење. Феноменот на лажните вести го отвори прашањето за иднината на новинарството во дигиталната ера. Го отвори на начин кој е навистина веќе алармантен и кој го бара соодветниот одговор. Потрагата по вистината, најсоодветните одговори на ова прашање е од огромна и суштинска важност. Ако продолжи да опаѓа квалитетот на новинарството и ако на медиумите им се заканува редефинирање на нивната позиција во обштеството, тогаш мора да прифатиме дека со тоа се загрозуваат човековите права, основните слободи и обстојувањето на демократскиот амбиент, во кој медиумите и новинарството имаат пресудна улога во создавањето услови за формирање на слободно и критично јавно мислење. Лажните вести не се само фраза без име и презиме. Тоа е ефект кој го гледаме секојдневно во медиумскиот простор, во екстремна форма и димензии во дигиталниот простор. Токму информациите се пласираат без можност за проверка на фактите и без исклучок со наслови специфично осмислени за да ловат кликови, односно посетеност, најчесто наменети за да ги дискредитираат личностите за кои што говорат. Денес, користејќи ја развиената технологија, дезинформациите ги менуваат нашите обштества, предизвикуваат конфликти, омраза, параноја, заговор. Во регионален контекст, лажните вести кои се насочени кон етничка, политичка и верска нетрпеливост се заеднички непријател на трендот на помирување на земјите од Западниот Балкан и нивна конечна европеизација. За да покренеме крај на ваквите негативни процеси, владата на Република Северна Македонија презеде да учество во повеќе иницијативи на кои се договорени конкретни активности за борба против дезинформациите. Неодамна, во Атина организиравме заедничка конференција со владата на Грција за лажните вести поврзани со договорот од Преспа, кои имаа за цел да ја спречат реализацијата на овој историски договор за одговор на прашањето што беше испречено помеѓу двете земји и кој го кочеше развојот на меѓусебните пријателски односи и нашите евроатлантски интеграции. Се договоривме дека ќе најдеме начин да ги заштитиме граѓаните и да се избориме со злото на лажните вести и дека ќе застапуваме организиран фронт за борба против дезинформациите. Владите на нашите две земји, заедно со новинарите, медиумите и граѓаните, разговараа да бидат начело на тој фронт. Предходно, регионалниот дигитален самит на Западен Балкан, што го организиравме во нашата земја минатата година, на темата дезинформации посвети посебно внимание. Како прв од ваков вид во регионот, самитот беше заокружен со посебна работилница за појавата на лажните вести, како неизбежна нус појава на глобалната дигитализација. Минатата година, владата на Република Северна Македонија со поддршка на USAID програмата, исто така организираше на јавна расправа и дебата, каде што беа поканети представници на медиумите, новинарските организации и здруженија, власта и опозицијата во градот Велес, кој што стана синоним за лажни вести за време на председателската кампања во Соединетите Американски држави. И токму тамо, во градот Велес, го дискутиравме овој феномен и прашањето кое што не загрижува сите. Тогаш рековме и повторно тврдиме дека нема поголем непријател на лагата од вистината, но истовремено и дека вистината е најдобар одговор на лажните вести. Почитувани, активната транспарентност е исто така голем и соодветен непријател на лажните вести и дезинформациите. Транспарентност и пристапот до отворени податоци е изборот на владата на Република Северна Македонија. Кога Република Северна Македонија беше обележена како заробена држава, беше така квалификувана и заради крајно загрижувачките извешти за состојбата со слободата на медиумите и на изразувањето во државата. Со политичките промени кои формално го означија крајот на длабоката политичка криза, во Република Северна Македонија влеговме во период на обнова на општественото ткиво и на враќање на довербата на граѓаните во институциите и во системите за контрола и корекции каде што свое значено место имаат медиумите и медиумските работници.
Ќе причекам за преводот да... Владата на Република Северна Македонија и незините политики демонстрираа дека постои силна политичка волја и стручна подготвеност да ги спроведеме медиумските реформи и да ги подобриме условите за работење на медиумите на најтранспарентен начин во соработка со медиумските професионалци. Во согласност со своите темелни принципи за транспарентност и инклузивност, најавивме и покажавме дека при донесувањето на законите и законските измени, целта на владата е да се чуе гласот на медиумските професионалци. Ефектите на овие политики даваат конкретни резултати. Северна Македонија се искачи за 14 места на последниот светски индекс за слобода на медиумите на Репортери без граници за 2018 година и од 109-то место во 2017 сега е на 95-то место. Ова е најдобар резултат за слободата на медиуми во Северна Македонија во последните 5 години. Во предходните мрачни времења бевме на 123-то место. Извештајот на Репортери без граници е правен за 2018 година, меѓутоа некои делови и некои забелешки се веќе отстранети. Така, например, отстранета е можноста Државната изборна комисија да ги наблюдува, да го наблюдува известувањето на медиумите за време на изборните процеси, и тоа се потврди за време на председателските избори. Она што беше спомнувано дека се уште на некој начин постои обид за напади врз новинари и медиуми, целосно сме посветени на нула толеранција за било каков напад, влијание и притисок врз медиумите и новинарите. И таму има еден интересен податок, во извештајот вели дека јавниот сервис во Република Северна Македонија, замислете, се уште е под влијание на поранешната владејачка конзервативна партија. Сакам да ви информирам дека реформите во медиумите се базираат предсено донесувањето на новиот закон за аудиовизуелни медиумски услуги во Република Северна Македонија, кој што од нам нејасни причини во собранието на Република Северна Македонија во матичните комисии опозицијата го блокираше речиси една година, но и овој закон беше донесен на крајот на минатата година и очекувам дека токму реформскиот процес и капацитет што овој закон го возможува ќе реализира со целосно ослободување од било какво влијание на јавниот радиодифузен сервис и на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, кој е медиумски регулатор. Сега продолжувам и повторно ќе говорам за она што владата и политиките на владата го овозможуваат во насока на ослободување на јавната сфера. Во последниве две години, за прв пат, после предходните 10 години, имаме повеќе критички текстови од пофалби, укажувања, сугерирања за работата на владата, за медиумските слободи и права. За секое прашање од важност на граѓаните се коментира и дискутира во јавноста. Оваа влада обезбеди услови за гласност, а не за молк. Гласност треба да има, а ние сме горди што учествуваме во создавањето на тој амбиент. Тоа е еден од предусловите за истражувачкото новинарство и затоа се зголеми бројот на истражувачки историји. Гласност има возможува на професионалните и независни медиуми да го артикулираат гласот на граѓаните и интересот на јавноста во една демократска држава. На врвот на политиките на актуелната влада на Република Северна Македонија е концептот на отворена влада за демократизација на јавниот, а со тоа и на медиумскиот амбиент, за максимална поддршка на слободното и професионално новинарство и активна транспарентност и достапност на политиките на владата, го трансформиравме секторот за односи со јавност. Владата и сите владени институции се целосно отворени и достапни за медиумите и граѓаните. За разлика од предходно, оваа влада, министерствата и сите институции организираат дневно по неколку пресконференции, има постојани и редовни брифинзи со новинарите, има редовна пресконференција по седницата на влада, која што се пренесува во живо и на која што можат новинарите
да поставуваат прашања и за дневниот ред на седницата на влада, но и за се она што ги интересира од аспект на активностите на владата. Без предрасуди и комплекси, како своја програмска политика, се отворивме пред јавноста со сиот ризик. Тоа не остана незабележано. Екшн Си во последното истражување ја рангираше владата на Северна Македонија на прво место и ја прогласи за најотворена меѓу владите во регионот. За разлика од ова истражување, во предходното, за 2016 година, владата беше на последното место по индексот на отвореност. Владата на Република Северна Македонија постави нови стандарди во однос на комуникациите, транспарентноста и отчетноста. Ја слушаме и ја слушнавме конструктивната критика на новинарите, препораките на стручната јавност и на граѓанските организации, гласот на граѓаните и одлучивме активностите да ги усовршиме и да добиваат нови креативни решенија. Во таа насока беше подпишан меморандум за соработка меѓу Сервисот за комуникации на владата, на Обединетото кралство и Северна Ирска и на секторот за односи со јавност на владата на Република Северна Македонија. Тоа беше уште еден чекор повеќе кон подобра, поодговорна и суштествена комуникација на владата и на незините активности во интерес на граѓаните на нашата земја. Како резултат на таа соработка, по прв пат е подготвен стратешки документ за комуникација со јавноста со утврдени принципи врз основа на кои е формиран професионален сектор за комуникации за да се оствари ветената цел. Поголема транспарентност и отвореност на владата на Македонија, како и редовна подготовка, следење и известување за јавните активности на премиерот и на останатите членови на владата. Длабоко сме уверени дека отвореноста и достапноста на податоците од државните институции ќе потикне подобра координација, креативност и ефикасност во односите меѓу јавноста, бизнисите и граѓанското општество во нашата земја. Почитувани присутни, владата на Република Северна Македонија ги создава сите предуслови за да обезбеди пристап до максимален и разноличен избор на извори на информации за да се обезбеди максимално објективна слика за настаните и процесите. Идеално би било граѓаните да развијат практика за следење на вести од различни извори и да бидат критични кон информациите кои консумираат. Но не може да очекуваме од секој граѓанин да ја проверува информацијата пред да ја прифати како таква. Тоа е работа и на регулаторните тела. Клучот е во рацете на новинарските професионалци, не само на национално ниво, туку и на регионално ниво, да се саморегулираат и да се држат до етичките и моралните стандарди. Владите и сите политички субјекти мораат да ги поддржуваат овие стандарди на саморегулација. Како поддршка на слободата на изразување и на условите за најдобри новинарски практики, владата на Република Северна Македонија уште на една од своите први седници усвои изјава за изразување силна политичка волја, како и поддршка на владата и на нејзините институции за континуирана примена на етичкиот кодекс за медиумско известување и за силно охрабрување на промената и почитувањето на системот, примената и почитувањето на системот за медиумска саморегулација. Во насока на обезбедување на услови за квалитетно новинарство во дигиталната ера, политиките на владата секогаш се раководат од тоа што медиумите и медиумските професионалци ќе го утврдат како највисоки етички стандарди во остварувањето на нивната благородна професија. Имајќи го предвид сето погоре наведено, владата пристапи и кон измени и допонување на законската регулатива со цел професионализација и департизација на регулаторното тело и јавниот радиодифузен сервис, за што и предходно спомнав некои детали. Со усвоените измени и допонување на Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, обезбедуваме транспарентен, независен, ефикасен и отчетен јавен радиодифузен сервис и транспарентно, независно, ефикасно и отчетно регулаторно тело во областа на аудио и аудиовизуелните медиумски услуги. Во содржината и суштината на предложените измени и допонувања се интегрирани препораките на новинарските и медиумските организации, кои предходно беа игнорирани, а дополнително ги вградивме и клучните препораки на експертите на Советот на Европа и на ОПСЕ во врска со намалувањето на политичкото влијание на медиумите, јавниот сервис и медиумскиот регулатор. Со начинот на избор на членовите на Советот и директорот на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги и јавниот радиодифузен сервис, обезбедивме предуслови за професионални,
персонални решенија без постоење на судирни интереси и политички влијанија. Во однос на Националната радиотелевизија се воспоставени солидни законски основи за независна уредувачка политика и одржлив систем на финансирање. Политичкиот плурализам во медиумите и спречувањето на говорот на омраза во медиумите сега се уредува како воведување на можноста Советот на Агенцијата непристрасно и независно да изрече соодветни мерки за сите што вршат повреди на законските одредби. Го укинавме владиното рекламирање и можноста владата да биде доминантен огласувач во медиумите, а со тоа ја отстранивме и можноста за влијание врз уредувачката политика на приватните медиуми. Реализирана е поддршка за печатените медиуми. Владата на Северна Македонија ги субвенционира трошоците за печатените медиуми до 50% за печатење и дистрибуција на медиумите на македонски јазик и до 70% за печатење и дистрибуција на медиумите на другите етнички заедници, со што го поттикнуваме и унапредуваме етничкиот диверзитет во државата. Печатените медиуми се историски генератор на етичко и професионално новинарство. Почитувани присутни, исклучително важно во справувањето со феноменот на лажните вести и дезинформациите е и образованието, формалното и неформалното. Како влада, ја отворивме дебатата за усовршување на сегашните образовни програми, како и за поддршката што се очекува од нас за системско присуство на медиумска писменост и во неформалното образование. За нас е апсолутно прифатливо да разговараме за поширока промоција и имплементација на медиумската писменост во општествата и за сеопфатен системски приот во кој ќе бидат вклучени сите засегнати страни. Министерството за образование и наука, Министерството за информатичко општество и администрација, Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, представници од образованието на сите степени, медиумски и новинарски организации и саморегулаторни тела, граѓански организации што занимаваат со темата медиумска писменост, јавниот сервис и медиумите, новинарите, како и самите граѓани. Остануваме и понатамо на владените политики за поддршка на сите иницијативи граѓаните да се стекнат со добро разбирање за медиумите, добро да ги читаат и препознаваат скриените агенди и да се стекнат со вештини за селекција на информациите. Веруваме во тој концепт, зашто медиумската писменост за медиумски еманципирани граѓани активира процеси кои им овозможуваат на граѓаните активно да учествуваат во јавните дебати и да влијаат врз промените. Таквите граѓани ги предизвикуваат институциите и политичките елити на поголема транспарентност, отчетност и одговорност. Ви благодарам на укажаната можност и стојам на располагање доколку имате било какви прашања или потреба да дискутираме, да ви дадам моје размислување и одговори. Благодарам уште еднаш.